Ретки се нашинците кои, иако целиот работен век го поминале далеко од родниот крај, сепак со мислата, срцето и душата останале со родното Кочани. Случајната средба со доктор Николина Поптодорова ми откри нови сознанија за творештвото на една наша сограѓанка. Се работи за Драгица Спасовска, родена во Кочани, која речиси целиот работен век го поминала во Белград на повеќе функции. Трагајќи по личности и творештвото на Драгица Спасовска, ја добив на читање нејзината прва и единствена стихозбирка Виза, објавена во Белград во 2011 година во едицијата Посебни изданија. Инаку Спасовска основното училиште и гимназијата ги завршила во Кочани, пошто се вработува накратко во програмското оделение на Радио Скопје, потоа продолжува во Белград да студира на Филолошкиот факултет, дипломирајќи на катедрата за славистика, руски смер, а абсолвира и на југословенска книжевност, одсек македонистика. Враќајќи се во Македонија, најпрво работи како библиотекар во Народната библиотека во Скопје, а потоа и во Кочани, каде што во гимназијата предава руски јазик. Во 1960 година се враќа во Белград, каде што работи како самостоен референт за библиотеки, издавачка дејност и архивистика, како и во културниот центар Оделение за култура во градот Белград. Својот работен век го завршува во графичкиот центар во Белград, каде што и се пензионира. Соработува со билтенот на Сојузниот извршен совет, како и во весниците Книжевност, Домети, Багдала, Мостови, Книжевне новине, Политика, Борба. Во стихозбирката Виза се поместени 124 песни во кои ја среќаваме носталгијата по родниот крај, по најблиските. Во незината поетска книга е запишан целиот нејзин поетски живот, кој трае до денешни дни. Заседувајќи го уште како девојче во градината од својата родна куќа, своето дрво, јаболката, со неја расти самата, потврда е песната Моето дрво. Носталгијата кон родниот крај Драгица Спасовска мощно уверливо ни ја предава преку стиховите на песните Кочани Белград и Брегалничка елегија. И овој краток новинарски запис за Драгица Спасовска, која и покрај во одминати години му останала верна на своето родно Кочани, е само мал обид да се оттргне од заборавот на времето и да се запише во летописот на културната историја на Кочани, името на оваа наша сограѓанка по име Драгица Спасовска. Верувам дека нејзините песни ќе најдат интерес кај проследувачите на културната историја на